Sa očekuvame na голема победа, како исто на изборите на 2019 година. Се очекува да излезат на гласање околу 50% од гласачите и се надеваме дека цел процес на гласање ќе биде мирен. Ние знаеме да се воздржиме, значи когаш имаме докажувам дека нема да има никакви инциденти до околу во овие гласање. Има повеќе листи, освен Алјанса, мислам дека и Социалистичката партија и Македонска Алјанса ќе остават мнозинството на собранието на општината.